Вечерва на телевизија 21 последно соочување меѓу кандидатите за председател. Кандидатите неколку часа пред почетокот на изборниот молк ќе имаат последна можност да ги убедат граѓаните да гласаат за нив. Во предизборната програма на кандидатката Гордана Силјановска-Давкова, поддржана од ВМРО-ДПМНЕ, нема посебна точка посветена на албанците. Таа вели дека нејзината платформа не прави разлика на етничка основа и дека е наменета за сите граѓани. Секогаш, секој собир го почнувам со сите, исто како во програмата. Јас немам во програмата дел за албанци, за турци, за роми, за власи и слично, ниту за македонци имам. Туку велам дека им се обраќам на сите граѓани без оглед на било каква припадност. Стево Пендаровски, кандидат поддржан од владеачките партии, вели дека не може да зборува за граѓаните во целина без оглед на нивната етничка припадност, бидејќи, како што тврди, тоа не го предвидува ниту уставот, ниту Притскиот договор. Мислам дека треба да му посветиме должно внимание и на корпусот на етнички права. Етничките албанци се уставна категорија и тие мораат да бидат посебно третирани, бидејќи сме подпишале рамковен договор, имаме устав кој мора да не обрзува. И кандидатот поддржан од Алијанса за албанците и движењето Беса Блерим река вели дека албанците се уставна категорија на Македонија. Тој реплицираше на Гордана Силјановска кога говореше за равноправноста за сите заедници во земјата, вбројувајќи ги лицата од социјална група и лицата со посебни потреби. Албанците се етничка категорија и не се хендикепирана категорија. Албанците се нација и не се категорија на граѓани со посебни потреби. Да се разјасниме. Јас тоа го реков. Не, вие го рековте дека треба да имаме широка уставна одбрана на сите категории на граѓани. Но не може да се третираат албанците во некоја друга категорија. Тоа е нешто различно. Во дебатата, меѓу другото, кандидатите изнесува свои гледишта и за тоа како би постапиле со законите кои председателот во заминување Ѓорги Иванов одби да ги подпише за изборот на председателот во собрание, за владењето на правото и други теми. За да слушнете повеќе за ова и за многу други прашање, гледајте ја последната председателска дебата во Клик Плюс со почеток од 21 часот на телевизија 21.